Заборавате дека 5 години владеете. И вака, со оваа реплика, еве предлог мој, со оваа реплика, јас и вие да отидеме кај незадоволен граѓанин и ова вие на него да му го кажете. Па да видиме како ќе реагира. Дали вашата реплика ќе му ги плати сметките за струја? Дали со вашата реплика и со хвалоспевите за владата ќе се стопли дома, ќе купи облека, ќе ги школува децата и така натаму? Добро, вие имате претстава во каква криза се наоѓа Република Македонија? Па ваква криза за 30 години, откако сме независна држава, не се памети. Вие самите признавате, самите признавате, прогласувајќи четири кризи одеднаш, дека не можете, не умеете, не знаете, немате капацитет да се справите со сѐ што се случува во државата. По однос на проектите, не сум присталица, ако може. Не сум присталица, навистина, што ние, што вие, ама, знаете како, еве, немам време да набројам, да ги набројам проектите што ВМРО-ДПМНЕ ги направило, а вие не само што не сте ги продолжиле, не сте знаеле, не сте умееле. Една зграда не знаете да исфарбате, да окречите. До тој степен сте неспособни. Мора да се соочите со фактот дека сте неспособни. Благодарам, тука ќе направиме пауза, продолжуваме.